Jíkas, tedy narčeně, vrda, tu ještě jedno moje nového video. Dneska než to jako vlog či tak a než tomu se motal, ne? Kebaba jsme u košárných jajce kebana. Jajca! Těžko ven. Nevím, že taky vidíte. Vím jenom 5-16. Vím. Vidím je normálně. Ай, будак. И влагаме внатре. Бе, не, а! Бе, бре, будали, не, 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 бе! Бе! Како е си сплашио от ваков мистер? Jmenu. Vebre budel. Se plaši. Jajca, jíma jajca. Nemá jajca, že jo? Nemá, nemá. Kokošky. Nijedno jajce nemá. Čo je voda na to? Mori. Nemá. Тука се пикав, ден га напикам. Каш може, видите, нема јајца. Жал ми е јајца, нема, ни едно. Чекай да има ова друга сама, да се прца, филја. Уед не нормално. Од памет ми се. Вие ми ме будалите. Не нормални. Спега си. Чеки се да провериме пак дали има тука негде јајца. Ту е веќе 100 кокошки има. Едно јајце не. Едно. Че е за земја не? Да видим го овде. Се гледале. Тука се клецав. Се е бава. Се е ненормално. Ови ми е по столје. Е, ови. Тука си пеат церана. Може да помага. Маса, маса. Ги се качи. Ги ги спаца, бе. После ради јајца. Тоа име таму, кој шо гледате, пасамик, пасат. Овде горе све имав. Ја имав гребло, имав, имав вила. Сега не е на море, али вила е што. Тука се качува што е. А, овако не може јајца да ги стера. Се соа ги га забрцав. Ми после, знаеш, ги тера јајца. И драги гледачи, како шо можете, тоа е све за ова денешно видео, не надавме ни една јајца за жал, но ако ви се допа на видеото, сите лайк, доколку не дислайк, субскрајбнете се на мојот канал и ја немам што повише да ви кажам. Тоа е кошарникот на бојата баба. Па се гледаме. Пзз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